Доцнењето на сигнализацијата, нејасно зголемување на дозволената брзина на патот до 120 км, но и многу други недостатоци. Ова го покажа експертизата на автопатот Струма, што беше направена по катастрофалната автобуска несреќа, што се случи пред една недела во Бугарија, а во која загинаа 45 патници. Министерката за регионален развој и јавни работи Виолета Комитова објави што увиделе од анализата на патниот правец. Првично за тој дел од патот е издаден акт 15, со кој се предвидува максимална брзина од 90 км на час, рече таа. А кон датата на катастрофата, обаче, за съжаление, има исполнена само осевата линија, като имаме и 6 месеца, имаме и забавање, тука шефа на АПИ тој ще каже, имаме около 6 месечно забавање на исполнение на маркировката. Не знаемо защо, от 2013, пардон, от 90 км на 120 км и до днешна дата, ноември 21 година, пътят няма акт 16. На ова се надоврза и заменик министерот Иван Шишков, кој истакна дека патот нема капацитет да биде магистрала. Този проект започва да се нарича скоростен път или автомагистрала. Той де юре, не е ни, де юре, в един момент, дигайки скоростта, се превърне в скоростен път. Но направите никога не е бил нито проектиран, нито е автомагистрала. Како допълнителен недостаток е тоа што и кривините се над 4%, што исто така не дозволува брзината да биде над 90 км на час, а беше истакнато и дека банкините од типот на рибја опашка не одговараат на сегашните стандарди. Сепак министерката Комитова тврди дека не е возено со голема брзина, туку за катастрофата да биде голема, можни се и други фактори, особено тоа што автобусот се запалил. Имаме ношно каране. Имаме дъжд, имаме хлъзгав път, имаме водач, който може би му е станало лошо. Имаме пожар, който не възниква при всяка катастрофа. Ударът е слаб, с ниска скорост и удара в тази материала. Но възниква пожар. Има страшно много, има ситуация, която не може да обясни защо този автобус изгаря в толкова кратко време. По оваа експертиза на патот, министерката Комитова рече дека она што ќе биде направено како краткорочни мерки е дека ќе се побара да се замени ознаката, но и да се намали максималната брзина до 90 км на час.